Ова е, верувале или не, прва паметна канта во светот со автоматска селекција на отпад, која што пушта храна за домашни миленичиња. Ова е прототип, го селектира отпадот во четири канти, во стакло, пластика, хартија и лименки. И тука, од доле, од резервоарот, пушта храна. Секој пат кога ќе фрлиме некој отпад, внатре има камера која што преку мојот модел за вештачка интелигенција, трениран од мене, пошто јас сум доктор по компјутерски науки, го препознава отпадот. Значи, почекаме малку да машината размисли и ако го најде во базата, се движи кутијата внатре и доаѓа во делот кај што е за пластика. Машината е произведена тука и развиена е целосно од мене и заедно со помош на моите ученици, пошто нив, значи, тоа е мојата мисија, да го шириме знаењето и добрите решенија ги споделиме. Доколку некој фрле отпад што го нема во базата, ќе го истуре во оваа заедничка канта, или ако доколку ја преполнат или направат грешка, таа самата си се празни, за да може да си, следниот пат кога ќе фрлиме отпад, да го селектира. Сега имаме скоро 56 канти произведено, по школи, по градинки, ги правиме во секои варијанти и се добар пример за нашите ученици. Тоа е еден роботски систем со вештачка интелигенција, кој што во новите серии се и џукбокс. Значи, имате тука тастатура и листа од песни, па бирате листа од 250 песни и машината ви ја свире посакуваната песна. Во наградата е доколку фрлите пластично шише во неа.